Нападна пред неколку дена пред неговата куќа. Исо е мртов. Инспекторе, да, ја есеноска сум му дал на заем 1500 евра. Му ги наброив на рака како на човек. Рече дека ќе ми ги врати по шест месеци. До ден денес немам видено ни цент. Заем со аванта, така ли? Така, инспекторе. И кога требаше Исмет да ти ги врати парите? Пред три месеци. Кажи ми, кажи ми, дали пред пет-шест дена со неколку твои луѓе си бил кај него пред врата и преку жена му си му се заканил? Ако за три дена не ти ги врати парите, ќе си го убиел. Ти ли го нападна Исмет, Џеват? Не бе, инспекторе, не сум го нападнал ја, веруј ми, жи ми очи, жи ми деца, не сум го нападнал. Не, не, не се колни, не се колни. Не се колни, во овој момент, дали јас тебе ти верувам или не, воопшто не е важно. Не е важно. Важно е дека постои мотив за убиството. Важно е дека се совпаѓа и времето кога е извршено убиството. Важно е дека има сведоци за твојата закана. Сè е јасно. Три дена по заканата си го нападнал Исмет и си избегал во Бугарија. Таму си чекал додека овде се смират работите. Не бе, инспекторе, не е така. Ако не е така, зошто не си кажал на жена ти каде ќе одиш? Зошто бе, Џеват? Што е тоа што те мачи и не можеш да го кажеш? Вистината ли? Не е така, инспекторе, како што мислиш. Јас во Бугарија бев за друго. Еве ќе ти кажам право, ама муабетот да остане тука меѓу нас, важи? Е, што е тоа толку важно и тајно? Абе, инспекторе, јас со Ќустендил имам една швалерка. Од време на време идам натака. Затоа јас не сум се јавувал на никого. Не, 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 не знам, не знам, можеби е така. Добро, можеби е така. Ама јас тебе не ти верувам, приказната ти е ептен тънка. Сепак мислам дека е најдобро врз основа на сведочењето на очевидците јас да ти напишам кривична пријава. Па ти на суд докажувај дали ти си го нападнал Исмет и си избегал или си бил во Ќустендил кај швалерката. Јас нема да те носам на душа, нека те носат сведоците. Инспекторе, инспекторе, како може да ти докажам дека јас не сум го отепал Исо? Како? За да докажеш дека не си ти виновен, постои само еден начин. Да го најдеш убиецот. Како бе, инспекторе, јас да го најдам тој човек? Како, од каде? Ме види, јас сум сигурен дека постои начин како да го најдеш. Сигурен сум. Слушај ме добро. За овој наш разговор, освен јас и ти, не смее да знае никој. Ти имаш многу луѓе низ Шутка кои можат да ти помогнат. Имаш три дена да го најдеш убиецот. За секоја добиена информација информирај ме, но не превземај ништо на своја рака, јас ќе проверам. А во спротивно, по истекот на трите дена ќе ти напишам кривична пријава. Па ти на суд докажувај дека не си ти виновен. Дали ти е јасно? Јасно, инспекторе, јасно. Ајде, станувај, фати се за работа, не губи време, времето е пари, а пари немаме. Три дена ќе ти поминат како три часа. Станувај!